По вчерашната посета на министерот за здравство Арбен Таравари во врска со апаратурата и недостигот на доктори во клиничка болница Штип, се истакна и дека апаратот акцелератор се уште не е во Штип и според министерот најверојатно се чува неотпакуван и истиот воопшто не е ниту користен. На самата средба тој побрал да го види апаратот, но се утврдило дека истиот не е во болницата. Според него и според информациите до него, бункерот во клиничка болница Штип се уште е несреден, за да се распакува практично апаратот и тоа најверојатно е првичната причина за да истиот се уште не е отпакуван. Во ред, прво да почнам со акцелераторот. Вчера бев во клиничка болница Штип и ги прашав и комплетно раководството каде е апаратот. За жал, апаратот се уште не е во Штип, некаде е во некоја, се чува некаде, најверојатно уште не е ни распакуван и воопшто не е користен. Дури не е лошо и да се размисли идејата дали може да се стави тој апарат во употреба било каде, бидејќи воопшто не е користен. Ова е таа информација што ја добив, значи таму бункерот не е среден за да се распакува. Практично апаратот не е ни отворен. Инаку во клиничката болница Штип веќе успешно работи апаратот лапароскоп со уролошки сет и за истиот министерството издуви 200.000 евра. Во болницата недостасува апаратура од магнетна резонанца, ренген и гастроскоп и во иднина ќе се решава за ваквиот проблем.